Тоа е официјалниот почеток на информативната програма, почитувани гледачи, и натаму важи апелот, еве лично од нас, доколку не треба не излегувајте од вашите домови или облечете соодветни обувки, чизми, а уште повеќе доколку треба некаде да патувате, одложете го тоа за од петок натаму, а сепак тоа некогаш и не зависи од нас, не можеме да одложиме. Патиштата низ Источна Македонија во текот на денот беа проодни, проблеми може да се јават доколку се појави силниот ветер, со што може да се појават и проблеми со снежни наноси на патните правци Штип-Велес кај Сарамзалино и Штип-Кочани кај Крупиште. А и денешниот снег може да предизвика уште поголеми проблеми, затоа внимателно. На патиштата во Источна Македонија се вози во зимски услови. Вработените од јавното предпријатие Македонија пат ги чистат магистралните и регионални патни правци. Стравуваат дека проблемите може да се појават доколку повторно се појави силниот ветер на патните правци Велес Штип кај Сарамзалино и на патниот правец Штип-Кочани меѓу селата Долни Балдан и Крупиште, каде што возачите возат покрај снежни ѕидови високи на 3 метри. До сите учесници во сообраќајот да возат внимателно, да прилагодат брзината спрема условите на патот и да ја почитуваат постојаната сигнализација. Во текот на денот немаше забрани за движење на тешки товарни возила на патниот правец Кочани-Делчево, каде што е ризично да се патува во делот на клисурите. Штипската регионална подружница за овој снежен бран и за третиот кој се најавува во петок имаат абразивен материјал. Код се вели дека возилата постојано им се на терен и се чистат патиштата, а од синоќ е прооден и регионалниот пат до штипските села Драгоево и Селце. Снегот продолжува да прави проблеми во Штип и не само во Штип. Граѓаните се жалат, улиците и тротоарите се уште не се добро исчистени, па затоа движењето и на пешаци и на автомобили е отежнато. Во делови од градот проблеми има и со водоснабдувањето. Штип овие денови се белее целиот во снег. Во расчистувањето на снежните наноси вклучени се теренски екипи, но расчистувањето тешко оди. Снегот и енормно ниските речиси поларни температури го направија Штип да белее. Исчистени се главните улици, но споредните улици се со снег. Тешко е по нив и движењето и возењето со автомобили. Екипите на јавното предпријатие Стипион 2011 интензивно на терен. Механизацијата ангажирана нон-стоп, а се работи 24 часа. Значи екипите на јавното предпријатие Стипион се нон-стоп на терен. Дежурство е 24 сата, нон-стоп се посипуваат улиците со песок и со абразивен материјал и со сол. Иако Стипион работи, секако снегот стои. Потребно е и граѓаните да се вклучат во расчистувањето. Иако екипите на јавното предпријатие Стипион 2011 се на терен 24 часа, тешко постигнуваат да го исчистат снегот. Ке мораат и граѓаните да помогнат, иако велат градот ни е целиот во бело. Штипјани незадоволни затоа што снегот многу денови е низ улиците. Кога се движат, потребно е уметност. Не ми свига ништо наистина. Што да ти кажам? Гледа, не можеш коли да одат. Не, ништо, ја гледаш. Три нози одам и пата. Ништо не е чистено. Главниот пат не е чистен, чаршијата па не друг. Господине, како се движиш низ снегот? Фала, види ги улиците. И чистено е супер. Пој, да не те текне да излазиш на улица. Толку е чистен. Тргни од сењакот, значи ни такси можеш да најдеш, ни ти одат, ни ти онедат. Ептење за нитек. Не можеш да дојдеш у градот светките да си ги платиш. А не би се ради тоа излегуваме сега за не. Видите тук Анджело, патите ураци. Кажи де. Градот крив. Него луѓето се криви. Само не брзе вика и оди кој Чарли Чаплин. За тоа каде, како и кој треба да го расчистува снегот, објаснување е и од комуналната општинска инспекција.
Според законот, после завршувањето на снежните врнежи, односно поднамалувањето на снежните врнежи, треба да се излезе сите да излезе на чистење на снегот, тоа важи за јавните предпријатија, односно за Стипион, за ИСАР што ги чисте тротоарите, а исто така веднаш треба да пристапа чистење пред деловните објекти, пристапните патишта, односно пристапните тротоарите пред деловните објекти, блезовите пред дуќаните треба да бидат изчистени од страна на собствениците на овие деловни објекти. Исто така и колективните стамбени згради треба при нивниот влез да се исчисте, бидејќи тука настануваат доста повреди, бидејќи сите колективни стамбени згради имаат скали, односно степеници, каде што настануваат доста голем број на повреди. Доколку не го сторат тоа, излегуваат терен казни? Доколку не го сторат, особено казните се предвидени за деловните објекти, осуштењето на пристапниот пат до деловните објекти, казната е од 1000 евра за правниот субјект, додека за собственикот, односно управителот на фирмата е 30% од глобата, односно 300 евра во мандатна постапка. Деновиве има проблеми и со водоснабдувањето во неколку делови од градот. Од јавното предпријатие ИСАР велат дека дополнително ќе се јават со известување. Администрацијата во општина Штип деновиве ќе работи со скратено работно време, соопшти денеска портпаролот на општина Штип Драган Ристов. Тој вели дека согласно укажувањата од државните органи заради ниските температури и снегот, општина Штип во текот на оваа недела ќе работи до 13 наместо до 15 часот. Градоначалникот согласно законските овластувања донесе одлука администрацијата до овој петок да работи со скратено работно време до 13 часот без користење на паузата за оброк. Намалена е фреквенцијата на граѓани кои имаат потреба од услугите на локалната самоуправа заради снегот и времето, па затоа е донесена оваа одлука. Доколку и идната недела имаме слично време, ќе продолжиме со скратеното работно време. Доколку има подобрување, ќе се вратиме на редовното работно време до 15 часот, вели Ристов. Тој додава дека со скратеното работно време исто така се намалуваат и трошоците за загревање на зградата на Штипската локална самоуправа. Кебења, пакети со храна и средства за хигиена за лицата без грижа изложени на ризик поради екстремно ниските температури. Црвениот крст на град Штип, Центарот за управување со кризи и Центарот за социјални работи, акцијата ќе ја продолжат и утре. 73 годишниот штипјанец Трајко Алексов живее во субстандардни услови. Шпорет има, но не и дрва, па сега се грее со плинска боца на која става стара цигла. Ја мота во крпа и ја става во креветот каде лежи. Така тој ги минува деновите и студените ноќи кога температурите ќе се спуштат уште подолу. Трапезата му е скромна, паштети и по некое парче леп, туршија. Но не сака да ја напушти собата во трошната куќа на која табанот едва и се држи. Алексов одбил да биде згрижен, затоа денеска доби кебиња, пакети со храна и средства од волонтерите од Црвениот крст и социјалните служби кои го посетија во неговиот дом. Се научив и јас на ладно и на гладно, вели тој. Јава, уста не ми се отвара за јадење. Ладно, дека да седеш како да јадеш, кога почне уста да се треси. 67 годишниот Андреј Белушев од Радовиш веќе неколку дена е згрижен во Штипскиот ученички дом Браќа Миладиновци. Биле дека за него нема кој да се грижи, а помошта што е добила е добредојдена. Седи на топло, а има и топол оброк за него. Добро ми е тука. Има дека да се помниш, така ли? И јадење има, да. Штипскиот Црвен крст и Центарот за социјални работи денеска мобилни на терен. Посетија неколку лица во ризик од студеното време и донираа кебиња, храна и душеци. Денес посетивме 20 на фамилии каде што се ризични на овие ладни температури. Претежно овие лица се стари изнемоштени и лица кои што немаат каде да престојуваат во овие ладни денови. Помошта се состои во пакети со храна, пакети со хигиенски средства, кебиња и душици.
Центарот за социјална работа излезе на терен во четвртокот, ги посети сите семејства кои што ни се во ризик. Баравме истите да се изјаснат дали сакаат да бидат згрижени во период од 7 дена. Најголемиот дел кажаа дека не сакаат да бидат згрижени, затоа денеска ги посетуваме да видиме како се справуваат со студот и донираме воедно пакети заедно со Црвениот крст. Акцијата ќе продолжи и утре во обиколка на стари изнемоштени лица во Лакавичкиот и Карбинскиот реон. Мобилниот тим за помош ќе посети најмалку 20 лица изложени на ризик од ниските температури. Ниту екстремно ниските температури не можат да го спречат ширењето на грипот. Со брз интензитет се зголемува бројот на новозаболени, а во меѓувреме расте и бројот на граѓани со фрактури и набиеници како резултат на замрзнатиот снег. За неполни 24 часа на Штипска ортопедија хоспитализирани 4 нови пациенти, кои како последица на мразот се здобиле со фрактури и набиеници по телото. Да не се излегува без потреба од дома алармираат лекарите. Болните и бремените жени се ослободени од работа, а за работниците на отворено се реорганизира работното време. Подолго од 1 час да не се останува на отворено, а хронично болните редовно да ја пијат препишаната терапија. Да си пијат редовната терапија, да земат топли напитоци, чаеви со лимон, топли супи, да си придржават терапијата, аналгетско антипиретички средства, значи против болови по мускулите и против високи температури. Енормно ниските температури никако да ги заштитат и граѓаните од грипот. Во постојан расте бројот на пациенти кои со висока температура и вртежи во мускулите бараат лекарска помош. Во просек околу 100 граѓани во рок од 24 часа се прегледуваат во Штипската брза помош. На прво место пациенти и од најмала возраст, и од постара возраст, дури и од најстарата возраст, најчесто се јавува поради вирусните пореметувања, вирусни заболување, значи пропратени со каштица, со шмркање, со подкашлување, со температури, вртежи по коските, изглобовите, мускулни тегови, омалаксаност, така да се уште доминира таа слика на една тешка вироза поради екстремно ниските температури. Во меѓувреме бројот на заболени од сезонски грип во регионот расте. Заболени се регистрирани во Берово и во Пехчево. Во Штип досега има 1050, а само последната недела во Кочани се регистрирани 160, а во Виница 100 ново заболени. А за состојбите со снегот и борбата на институциите со него следува нашиот уреднички коментар. Снегот не изненади во декември е една од најизлижаните реченици во новинарството. А и тоа го проширивме со нов наратив. Не изненади снегот што беше најавен со недели. Го следевме бранот и чекавме да не посети. И што се случи? Како во штипската поговорка со шарветка вол не се покрива. Магистралните правци ги чистеа цели 4 возила на кои како помош им дојдоа уште 3 од централата на Македонија пат. На критичните правци се чекаше и по 5 часа. Сите возила што го чистеа снегот се со самоуправен карактер, што значи се стари колку и држава, а и малку и повеќе. За исечените појаси багреми да не зборуваме, тие беа стари 70 години. Сега нив ги нема, ама снег на патот колку сакаш. Населените места слеката е уште по-симптоматична. Во Пробиш Штип главните улици се посолени со сол и со ризла, проводни се, но не се исчистени, бидејќи фирмата која на тендер ја преземала таа обврска не си ја завршила работата. Надлежните најавуваат постапка. Општина Чешиново, Блешево нема јавно предпријатие, па општината се знаоѓа со испомош. Кочани според досега со гледаното најдобро стои. Главните улици и добар дел од споредните се по 4 пати чистени и е фрлено сол и песок. За новиот бренд на снег ќе се справуваме денес, велат тие, а имаме во резерва и сол и дежурни екипи. Виница е слична како и Кочани, впрочем и близко се, нели? 5 тона сол е веќе фрлено низ улиците, а се спремни и понатамо да го одржуваат тоа темпо. Возило за чистење имаат и поминува во континуитет низ градските и низ селските улици. Ке се справиме со снегот, велат надлежните. Во помалите градчиња состојбата е идилична како на сликите од познатите уметници. Замрзнати и коловози и тротоари.
Резултатот е тоа што Делчева е рекордер по скршеници во држава. Штип е најголем град со најголеми проблеми. Централните улици се посолени, но не се исчистени. Денес граѓаните јавуваат дека возилото на Штип е на терен и е приметено некаде. И се враќаме на почетокот. Зошто е таква состојбата? Одговорот е во сите нас. Јавните предпријатија не можат да одговорат на врската зашто немаат сила за тоа. Структурата на вработените вели дека имаат превработеност, но недостаток на работници. За механизација да не зборуваме. Возилата на Стипион се одамна за музе. Нови не се купени, ако го изоставиме тракторот кој секако не е прикладен за вакви состојби. Тротоари се должност на ЈП Исар, но со најдобра волја не можеме да претпоставиме како би ги исчистиле без соодветна механизација. Лопати веројатно имаат, но кој да работи со нив? Законска обврска на граѓаните е правните лица да ги исчистат периодите, но за сега тоа не е видливо во Штип. Ке ги чекаме ли инспекторите да реагираат? Ете, таква е отприлика состојбата. Но кое е решението? На локалните избори за партиите да не ни кажуваат за големи теми, туку да понудат програми за тоа како ќе ни ги решат основните потреби, она со што се содруваме секојдневно. Само како поента од Кейнзијанската школа на економија. Секој ручек се плаќа, а задоснетиот се плаќа двојно и јадењето е студено. А снегот повторно почна да паѓа. И на крајот ги одвојуваме редовните минути за спорт. Карате клубот Партизан од Штип традиционално ги прогласи најдобрите поединци во дисциплините борби и кати, а воедно ги прогласи и најредовните членови. Раководството на карате клубот Партизан од Штип, предводено од тренерот Миланчо Черкезов, на заедничка средба ги прогласи најдобрите членови и секако оние најредовните во текот на 2016 година. Новиот традиционален избор за најдобра сениорка во дисциплината борби е прогласена Симона Златева, а кај сениорите за најдобар е прогласен Михаил Кочувов. Во конкуренција на јуниорки за најдобра е прогласена Тамара Донеска, а кај јуниорите за најдобар е прогласен Леонид Трајков. Во дисциплината кати во сениорска конкуренција за најдобар е прогласен Ристе Гиев. За редовност на тренинците во 2016 година за најдобри се прогласени Љупча Ценовски со вкупно 165 тренинзи, втора е Лула Ефремова со 161, на третото место е Панча Захариев 157 тренинзи, четврта е Елена Анастасова со 156, а на петото место е Мелани Митарска со 146 тренинзи. Најдобрите прогласени членови за 2016 година добијат дипломи и пригодни награди. Турнирот во мал фудбал Водици 2017 продолжува со атрактивни и пред се ефикасни надпревари. Вечерва на програмата се нови 3 надпревари, во кои се приклучува и екипата на Вилхил на местото на Ел Тигре од Лозово, која се откажа од понатамошното учество во овој турнир. Синоќ во спортската сала на основното училиште Тоша Арсо се одигра 3 надпревари на кои се постигнаа дури 17 голови. Еве ги комплетните резултати. Добри деца, Тестайл 1:5, Лаш Компани, Вирто Ози 2:6 и Черење Кежовица 0:3. Денес на програмата се нови 3 надпревари во кои се среќаваат СВР Штип Дома кафе, Дани Руски кафес и општина Штип Вилхил. Поради лошите временски услови и неможноста да допатуваат од Лозово во Штип, екипата на Ел Тигре го откажа учеството на турнирот и на нејзино место ќе продолжи екипата на Вилхил. Надпреварите се играат во спортската сала на основното училиште Тоша Арсов со почеток на првиот надпревар во 18 часот. Ја следевте информативната емисија на Ирис телевизија. Благодарност за вниманието. Ви посакуваме пријатна вечер во вашите топли домови.